Во сабота во Основното училиште „Климент Охридски“ подрачно училиште во село Чифлик ќе се одржи собир на учесници во консолидацијата во катастарската општина Чифлик. Во тек е и постапка на консолидација, окрупнување на земјоделското земјиште, која е државна политика за подобрување на неповолната структура на земјоделското земјиште преку окрупнување на раситнетите парцели. Целта на собирот е да се формира собрание на учесниците во консолидацијата, а придобивките се многобројни и зависат пред сѐ од активното учество на сите учесници во процесот. Секој земјоделец ќе добие можност да ги окрупни своите парцели, а исто така ќе се подобри постојната и ќе се изгради нова земјоделска инфраструктура, односно канали за наводнување и одводнување и пристапни патишта. Општина Чешиново-Облешево ги поканува сите земјоделци активно да се вклучат во овој процес и да ги искусат придобивките од истата.